Го сакам градот безбеден е слоганот на кампањата со која од Гевгелија стартуваше неделата за безбедност во сообраќајот, која Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата ја организира заедно со локалната самоуправа и Министерството за внатрешни работи преку полициската станица во Гевгелија. Заедно со предучилишните установи, основните и средните училишта, како и земјоделците од општина Гевгелија, во текот на целата оваа недела ќе се организираат уште неколку манифестации за подобрување на безбедноста во сообраќајот. Унапредувањето на сообраќајното превентивно дејствување на локално ниво е една од приоритетните цели на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, па затоа е иницирана и оваа акција, која започнува од Гевгелија и ќе се одвива во седум општини во Македонија. Таа ќе биде насочена кон сите групи на учесници во сообраќајот со цел да ги едуцира и да ја подигне свеста кај нив за безбедно учество во сообраќајот, рече секретарот Томе Манчев. Претседателот на Советот на општина Гевгелија Ташко Дојчинов истакна дека општината и Советот секогаш ги поддржувале ваквите манифестации на централно и на локално ниво. Тој додаде дека ова ќе биде нивна пракса и во наредниот период, бидејќи, како што рече, се водат од девизата „Подобро да се спречи од што да се справуваат со последиците“.